Почитувана публика, за жал вчера засекогаш се простивме од нашиот пензиониран професор, драг колега, долгогодишен декан на Факултетот за драмски уметности, истакнат актер и продуцент Данчо Чевревски. Ве молам со едноминутно молчење да му одадеме почит. Слава му! Добра вечер! Извинете. Ајде бе, Денис. Здраво на сите, извинете. Ти не читаш што ти пиша во сценарио? Двајца збунети студенти влегуваат на сцена. Збунети сме. Јас сум студент и не знам како се осекаш. Јас се осекам како студент, ама нели онлайн? Еднаш не викаат онлайн, еднаш не викаат со физичко присуство. Јас стварно више не знам што да правам, бе, Бека. Е, па да, бе, брат, ама нас во распоред не ни се знае што е онлайн, што не ти за ова сакаш да ти кажат. Не, па нишо, ај се, ако дојдовме да истераме вака, а? Не, па, ајде! Брат, дај бе, ајде, не моја бидеш толку негативна, те молам. Чекај бе, малце, брат. Ти не сконта дека е обратна ситуацијата сега? Насмеаниот лик е негативен, тажниот лик е позитивен. Брат, биди малку благодарна. Еве, гледаш ни направија и летна сцена у ноември. Па, супер, фала многу за летната сцена, ама имат малце снемано од летоно у ноември, колега. Абе, брат, те молам, кажи му фала на градоначалникот на Карпош, зашто не ја направи сценава. Епа, градоначалнику, фала ви многу за летната сцена, ама летото пройде, се надевам брзо пак ќе дојде, а додека дојде, ќе бенцава се бомбастични епа, и греат. Епа, кукле, да дојдам тогаш кај тебе молце под кебенце да згрееме атмосфера, а? А, кукле, да си држите вие дистанца, вака, фино е. Се шегувам да бидаме сериозни. Добре, дојдовте на студентските средби с Комрахи 2020-та. И оваа година ги одржуваме под символот на театарот, на смеаната и тажната маска. И кажи ја фурата за третата маска. Брат, која фура, нели гледаш дека пробувам да најавам нешто тука? Драги сите, годинава воведовме трета маска, N95-че. Брат, знаеш дека тоа не е фура, него е вистинска реалност. А зошто бе, колега, тебе да не ти пречи да играш под маска, што? Па, колечка, не ми пречи, ама... Нема врска, барем се вративме на корените на театарот. Па така е, колега. Исто така, не знам дали знаеш дека сомнително лице од Бранислав Нушик има нов наслов сега. Ти не знам дали знаеш дека ја пробувам нешто да најавам тука, ама ајде кажи го новиот наслов на сомнително лице, те молам. Суспектно лице од Бранислав Нушик. Доста смешно. Ти, колешки, извини, дали знаеш какви визионери биле с комрасите? Многу добро знам, колега, имале многу долги ракави. Да бе, за да подржуваат птици, така? Не, колега. За да не мора да ги дезинфицираат рацете на секој две минути. А ти, како што гледам, немаш долги ракави? Дозволи рацете, колега? Благодарам. А вие, колега, дали знаете дека се укинуваат класи на ФДУ? Знаеме, колешка. Што ќе има тогаш? Кластери, колега. Кога сме веќе кај представите да ја најавиме програмата годинова. Отвараме со Галеб на Чехов, која ќе ја играат студентите од кластерот Изабела на професорката Зоја Бузалковска. Чекајте малце, колега. Каков Галеб, колега? Па кај Галеб, па и од Чехов, па и на Зоја Бузалковска.
Па децата ги играат на отворено, но ова загадување чавка нема да преживе, не галеб. Колешка, дали вие ја гледавте пробата уствари на нашите колеги? Не ја гледав. Не ја гледавте. А дали знаете дека играат по прерамчиња и боси на бетонов? Ма нема проблем, колега, пофали се. Кога ќе се испоразболат, шо ќе им правиме? Кога ќе се испоразболат, па... Ништо, кога ќе се испоразболат, уствари Тамара од Медена земја сега ќе има работилница на Скомрахи. Ке им даде бројче од Атиџе, ќе се земат метче и тоа е тоа, уствари. Да, тоа е фина идеја, не ми текна. А, гости од надвор ќе има? Има, бе, колешке. Како нема да има? Има, дојдоа ги донесовме со три авиони, ги сместиме во хотел со 5 звезди, јадат, пијат, лежаат 14 дена во карантин. Какви гости, бе, колешке? Какви гости? Се е дигитално. Имаме гости до душа, и тоа имаме гости од Истанбул, имаме гости од Сараево, имаме гости од Белград, имаме гости дури и од Германија. А исто така имаме и гости од Шангај. Од Шангај? Од Шангај, колешке, да. Од Шангај, Шангај? Од Шангај, Шангај, да, од Шангај, Шангај. Што и ти помисли на истото што помислив и ја, така? Да, морам да признам, колега, дека помислив на потполно истото на кое помисливте и вие. Е, па тоа, колешке, сега може уким падна за 101 место на шангајска листа, али битно во пием честици Скопје ги дроби. Плюс среќа... Култура и Скопје ни дадоа некој денар за ова овде, пошто нашиот фуким не заборави. А, не, колега, не заборави. Луѓето им фувка од пандемијава, па си држат дистанца. Сега малце е поголема од 2 метри, ама нема безбедност. Нема врска. Барем наредна година ќе ни дадат дупло. Нема проблем. Тути, среќа нема полициски час, иначе ни Скомрахи, ни Бутур. Колега, мерки се менуваат на 2 минути. Денес нема, утре не знаеме. А... Колешка, знаеш ли ти некој од влада уствари да фатиме некоја врскичка за да ни не затворат барем додека траат Скомрахи? Колега, ви кажав дека тоа во бифека и вики ќе го разговараме, ама добро. А, има ли некој од влада овде? Има во прв ред и тоа. Здраво, министерке. Како добро сте? Вечер, министерке. Дали ќе сакате да се качите на сцена да ни препорачате нам Скомрасите нешто? Да им се заблагодарам на Скомрасите и за духовитоста со која што ме најавија. Се слуша од маскава, се слуша. Почитувани студенти, почитувани професори на Факултетот за драмска уметност, почитувани гости, јас сум веројатно единствената екстра гостинка вечерва од вашето окружување. Кризата, епидемијата, во чиј дух еве и вие духовито ме најавивте, не става сите нас, целото општество пред еден меѓуник, на една резка граница меѓу минатото и иднината, помеѓу тоа како беше и како ќе биде. Соочени со едно вакво зло, луѓето почнуваат да размислуваат пред се за собственото преживување, за личниот обстанок и безбедност, за заштитата на своите најблиски. На прв поглед, тоа што го подразбираме под широкиот поим на култура, како да станува помалку важно, зашто се нападнати основните постулати на нашето обстојување како луѓе, како општества, држави, економии и така натаму. Но, истовремено, сакам да ви укажам на еден важен феномен, како никогаш предходно, истакнувам, како никогаш предходно, рефлекторите на сцената повторно се завртени кон преиспитување на вредностите. Тоа е светлата точка во оваа темнина. Тоа е големата шанса културата и уметноста да ја одиграат својата грандиозна историска улога, која никој друг не може да ја одигра.
да одговорат на оваа пресудна задача, да ги вратат во живот креативноста, истовремено креативноста и, како да кажам, знаењето во една известна смисла, кои што со години беа ставени на респиратор. Затоа, драги мои студенти, драги колеги професори, и јас сум една патен професорка, денеска сум и тажна и среќна. Тажна сум затоа што заради епидемијата не можеа да дојдат гостите од странство, младите уметници од академиите што доаѓаат на вашите, нашите и нивни скомраки. Жал ми е што ќе ги нема дружбата, размената на искуства, седенките на вечер и така натаму. И една мала тајна да ви откриам. Денес овде вака, кога стојам пред вас, се присеќавам на моите студентски денови и не само на студентските денови и потоа, неколку настани имаше во годината од кои што јас никогаш не отсуствував. Тоа беше МОТ, Скомрахите, филмскиот фестивал во кинокултура, джез фестивалот се разбира и така натаму. И затоа сум, како да ви кажам, радосна што сум вечерва овде со вас. Но уште повеќе, значи, сум среќна што вие, младите уметници, стоички се носите со новиот предизвик на една нова така наречена реалност, иако и тоа веќе поминува во флоскула, но како и да е, и ми ја враќате надежта дека од ова зло, од оваа епидемија ќе излеземе посилни. Сега е вистинскиот момент да им се даде шанса на младите, вам да ви се даде. Сега како никогаш досега треба вам да ви ја предадеме палката. И затоа сум среќна, ќе повторам, што сум овде, како Ирена, како професорка и како министерка за култура од пред два месеци, зашто одржувањето на Скомрахи оваа година, оваа 2020 година, е голема, огромна победа за културата. Тоа е ваша победа, драги студенти, и на вашите професори се разбира, и Министерството за култура само ја има честа и привилегијата да ве подржи. Сакам да ви се заблагодарам за таа чест и привилегија, да ви честитам на успехот вам, на скомрасите, патувачките средновековни глумци, повторно да ја освоите и секогаш суверено да ја освојувате сцената и никогаш да не отстапувате од тој напор, од тој подвиг. Сакам да ви посакам успешни, убави и радосни вечери овие неколку дена. На крај, дозволете ми да го искажам моето искрено сочувство за загубата на истакнатиот филмски уметник, долгогодишен декан и професор, еден од омилените професори на вашиот факултет, Данчо Чевревски, кој меѓу другото секогаш бил, беше на страната на младите и на скомрасите, на скомрахи. Нека му е вечна славата. Ви благодарам. Многу одамна, во 1900...
многу одамна, во 1988 година, неколкумина студенти од Факултетот за драмски уметности Скопје решија да организираат средби на студентите од факултетите и академиите за драмски уметности. Едногласно одлучија името на средбите да биде Скомрак, а гостите да ги сместат во своите домови. Гласот за оваа идеја веднаш се расшири низ бивши југословенските меридијани, па голем број студенти се упатија по сувоземен и воздушен пат кон Скопје. Скомрак, чудна варијанта на патувачки комедијанти, танчери, исполнители на театар со маски, е всушност значењето на еден индоевропски збор Скомрус. Скомрахите, и тогаш и сега, ги спојуваат раскинатите врвци, ги премостуваат реките, го донесуваат стилот од другите земји, ја носат пораката на актерското мајсторство кое истовремено забавува, се подбива, засмејува, налутува, огорчува и замислува. The story 300 plus deaths so far. Right. And countries in 2024. Заради ковид состојбата, оваа година решивме да го окупираме дворот на Факултетот за драмски уметности и да ја воведеме Скомрах за клетвата, која во иднина ќе биде задолжителна. Како пандан на PCR тестовите, ние воведуваме задолжителна СКХ и заклетва која ќе гарантира дека нема да ни се вовлече некој суспектен што не ја знае и почитува за клетвата. Се колнам пред Скомрасите, дека со сите сили и својата совест ќе ја почитувам оваа заклетва и обврските од неа. Се колнам дека ќе играм, снимам, режирам, пишувам, монтирам и продуцирам паметно, добро, благородно и убаво. Ќе ги учам сите вредности на Скомрасите и сите вредности на традицијата. Ќе ги следам во знаењето и секогаш ќе давам се од себе. А наградите сами ќе си дојдат. Ќе ја користам актерската, режисерската, снимателската, сценаристичката, драматуршката, монтажерската и продуцентската љубопитност. И ќе научам се што ме интересира. Ќе им помагам на моите колеги, постари и помлади. Постојано во мислите ќе ми биде секоја сцена, збор и мизансцен, нивните проблеми и убавини. Се колнам во своето чисто срце, дека нема да ја злоупотребувам својата работа, ниту ќе повредам животно на снимање. Нема да имам милост! И нема да чекам да ми се исплатат хонорарите! Се колнам, дека ќе се грижам одговорно за се и поглед тешкотиите со кои ќе се соочам. Моите улоги и кадри нема да ми видат само тоа, туку и деца, и нема никогаш да заборавам дека за нивната судбина и самиот самата сум одговорен. Одговорна! Со сите расположливи средства ќе ја бранам честа на Скомрасите. Се колна дека ќе исподелам сите своји уметнички тајни со колегите од целиот свет и ќе бидам отворен да ги разберам и нивните. Ги молам Скомрасите да ме чуваат подалеку од ковиди и зарсови и да ме водат по патот на праведноста, просветителството, совеста и општите морални норми и прописи за нешто да не погрешам во моите представи и филмови. Оваа заклетва ја давам слободно и по своја воля. Изминативе 32 година во рамките на Скомрахи беа одиграни над 198 театарски представи, беа проектирани 510 студентски филмови, беа реализирани 48 работилници со 2140 посетители, главно студенти, и 10 научни конференции со 350 посетители. Гостопримство со шкембе чорба, ајвар, сирење бурек и многу убави и незаборавни мигови им понудивме на над 1300 учесници, студенти и професори од сите континенти.
кои за скомрахи раскажуваа во суперлатив. Арно, ама, да, ковидот наметна нов, дистанциран мизансцен, унифициран изглед, забрана за блиски средби и други превентивни мерки. Тешко е денес да си актер, режисер, сниматор, продуцент, драматург, монтажер или сценарист. Тешко е бидејќи не можеш слободно и без грижа да твориш и создаваш. Сепак, ние скомрасите веруваме во инспиративноста на Ван Гоговата мисла. Срцето на човекот е како морето. Има невремиња, има бранови, но во длабочината има и бисери. Сигурни сме дека до година ќе бидете повторно овде, повторно на сцена и пред филмското платно, на работилниците и забавите и во живо ќе го доживеете скомрахи, онака како што нашиот драг и почитуван професор Горан Стефановски го опиша. Скомрахи е истурен мегдан и мокна енергетска мрежа. Тука се случуваат експлозии на талент. Тука се негува и лачи и произведува високиот уметнички напон на иднината. Па, драги мои скомраси, каде и да сте, останете да лачите и произведувате висок уметнички напон и бидете бисери во душата. Ей, голове, и любить тебя неоправданно, отчаянно. Thank you.
и верили в вечную любовь и думали навсегда жить в твоей голове. Живот. Јас сум несрекна. Ама зошто? Татко ви може би не е богат, но е доста имашлив човек. Машенка, јас живам многу потешко од вас. Земам само 23 рубли месечно. А згоре на тоа ми запилат и за пензиско осигурување, па сепак не носам црно. Не се во прашање парите. И сиромавиот може да биде среќен. Аха! Тоа во теоријата, Машенка. А во практиката тоа изгледа вака. Јас, мајка ми, брат ми, двете сестри, а платата изнесува 23 рубли. А треба да јадеме, треба да пиеме, треба чај, треба шекер, треба тутун. И ела па излези накрај да те видам. Скоро ќе почне представата. А, да. Ќе игра за речна. А пиесата ја напиша Константин Гаврилович. Тие се влюбени еден во друг. И вечерова нивните души ќе се спојат со заеднички стремеш да создадат една уметничка слика. А мојата душа, таа нема допирни точки со вашата. Машинка, јас од копнеш не можам да седам дома. Секој ден поминувам 6 врсти натаму, 6 врсти наваму. 6 врсти натаму, 6 врсти наваму и не идувам до рамнодушност од вас. Да, разбирам. Јас немам средства, а семејството е големо. И кој би сакал да се омажи со маш, кој што ни самиот нема што да јаде? Вашата љубов ме трогнува. Но извинете, јас не можам да ви одговорам. Ете, тоа е се. Поверете. Благодарам, не сакам. Мене ми е пак, брате, некако непогодно в село. Синоќ ја легна во 10, а се разбуди во 9. А поручекот пак не сакајки сум заспал. На вистина, ти треба да живееш во град. Господа, ќе бидете повикани кога ќе дојде време. Да си одиме. Епа, јавете ни кога ќе биде време. Еве ти театар. Поглед кон езерото и хоризонтот. Нема декори. Прекрасно. Зошто е нерасположена сестра ми? Љубоморна. Таа и против мене, и против представата, и против мојата пиеса. Таа не ни ја познава мојата пиеса, а веќе ја мрази. Што ти па ја напамет? Мајка ми е психолошки умна. Таа навистина е талентирана и умна жена. Но само обиди се пред неја да ја пофалиш Елеонора Дузе. Хо-хо-хо-хо! Треба да биде фалена само таа!
да се воодушевуваш со незината необична игра во Ладамо, Камелија или пијанството на животот, но бидејќи овде в село нема таков наркотик, здодевно е и се лути. Сите ние сме виновни, сите ние сме неизини непријатели. Ти се имаш вообразено дека мајка ти не сака твоја пиеса и веќе се возбудуваш. Смири се, мајка ти те обожава. Таа знае дека јас не го признавам театарот. Не се може без театарот. Потребни се нови форми. Нови форми се потребни, а ако ги нема ништо, тогаш не треба ништо. Кај неа се собираат само големи луѓе, артисти и писатели, а меѓу нив само јас не сум ништо, а тие ме поднесуваат само затоа што сум неизин син. Кој сум јас? Што сум јас? Но кажи ми ти мене за новелистот. Тој е добар човек. Интересен, но малку меланхоличен. Многу е чесен. Колку за разказите, не знам што да ти кажам. Паметно, талентирано, но после Толстој или Зола нема да ти текне да го читаш три години. Слушам гласови. Јас не можам да живеам без неа. Прекрасен е дури и звукот на незините чекори. Да не задоцни! Ама вистина да не задоцни! Не. Цел ден мислех на тоа. Ми беше страв. Се плашав да не ме пушти татко ми. Но сега тој отиде некаде со макејата. А не, вота црвене е, веќе почнува да излегува месечината, а јас... Го боди нам, конјот, го боди нам! Но задоволна сум. Видете само колку тешко дишам. Очињата изгледа плачеле, не чини тоа. И што тоа е само? По половина час морам да се вратам. Татко ми не знае дека сум овде. Мора да се побрза. Навистина, веќе е време. Треба да се повикаат сите. Еве, одам јас сега. Во Франција двајца гренадири. Татко ми и макејата не ме пуштаат вам. Велат дека овде атмосферата е боемска. Се плашат да не станам. Артистка. А мене ме привлекува езерово. Како кале. Моето срце е исполнето со вас. Сами сме. Мислам дека има некој онаму. Нема никого. Останете вечерва малку подолго, ве молам. Невозможно. Ако јас дојдам кај вас, цела вечер ќе стојам во градината и ќе гледам во вашиот прозорец. Не доаѓајте. Ќе ве надуши чуварот. Трезорот уште не се има навикнато на вас. Ќе лае. Јас ве сакам. Многу ли сте возбудена? Да. Од мајкови и така и така. Од неја не се плашам. Но кај вас е... Тригорин, познат писател. Млад ли е? Да. Прекрасни му се разказите. Не знам, не сум ги читал. Тешко е да се игра во ваша пиеса. Во неа нема живи лица. Живи лица? Животот не треба да се прикажува онаков како што е, ами каков треба да биде, како што се јавува во соништата. По вашата пиеса има малку дејство, само декламација. А според моето мислење, по пиесата секако мора да има и љубав. Се чувствува влага! Вратете се, облечете ги галошите! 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 Мене ми е топло! Инает, вие не се чувате. Тоа кај вас е инает. Вие сте лекар и одлично знаете колку е штетен влажниот воздух, но вие сакате јас да страдам. За инает самиц сте преседали на терасата. Не. Вели ми мла, доста лудо мина. Толку ве занесе разговорот со Ирина Николаевна, што дури не забележавте дека надвор е студено. Признајте таа ви се доаѓа. Јас имам 55 години. А, па знаеш тоа не е старост? Песимата чудесно зачувано е.
Уште им се допаѓате на жените? Што сакате сега вие? Пред артистката сите вие сте спремни да паднете на колена, сите! Јас? Пред тебе... Пред тебе... Ако обштеството има различен однос и ги сака повеќе артистите, отколку да речеме търговците, тоа е нещо природно. Тоа е идеализъм. Вам жените от всекогаш ви се бесели на вратот и тоа ли е идеализъм? А во односот на жените към мен има много убави нещо. Ти мене ме сакале прво како личен лекар. Пред 10-на 15 години се сетявате во целова губирнија, јас бев 11-та в имиот пристоен гинеколог. Зборен на тоа секогаш сум бил чесен човек. Драги мој! Изгледа некој доаѓа. Во 1879-та година таа играше извонредно, чудесно. Да не знаете каде е сега Чадин? Павел Семјонович. Тој беше единствен кој беше подобар од се Распулјев во улогата на Садовски. Ви се колнам, драга господјо, каде е сега тој? Вие ме прашувате за некој си препотопски. Откаде да знам? А, Павел Чадин. Нема веќе такви. Театар остана никако вирина Николаевна. Порано гледавме само силни дабови, а сега гледаме само пенови. Драги мој син, кога ќе почне? За една минута. Имајте трпение. О, сине мој, ти очиве кон душава ми ги сочиш. Кај што гледа многу темни, црни петна, што никогаш бојата не ќе изгубат. О, зошто пропадна в разврат злосторничка постела љубов и барајки? Господа, ве мола, почнуваме. Јас почнувам. О, вие бледи сенки, што лебдите ноќва на дезерово, заспијте не, за да го сониме она што ќе биде по 200.000 години. По 200.000 години ништо не ќе биде. Па добро, нека ни го прикажат тоа ништо. Вистина, ајде! Ние спиеме! Луѓе! Лавови! Орлије ребици! Рогати елени! Патки! Пајаци! Немни риби! Морски звезди! Векови, откако на земјата нема ниту едно живо суштество. И ова котра месечина заодно го пари својот пенал. Студено, студено, студено. Предзори ве раѓа смрдливото мочуриште и вие скитате до мудрите, но без.
мисли без, воля без, живот не треба. Како роб фрлен во празен главок буна, јас не знам каде су ми, што ме очекува. За мене не е тајна само тоа дека ми е судено да победам во упорната жестока борба со ѓаволот, со началото на материјалните сили, дека потоа материјата и духот не се смеат во прекрасна хармонија и дека тогаш ќе настапи царството на вселенската волја. Но тоа ќе се случи само тогаш кога долга низ за илјада година месечината и блескавиот Сириус ќе се претворат во брев. Во до тогаш ужас, ужас. Ене го, се приближува мојот силен противник, ѓаволот. Ги гледам неговите страшни пурпурни очи. Мирисе на сулфур. Дали тоа мора да биде вака? Да. Признава, тоа е ефект. Не може да живее без човек. Сте извадиле паларијата, оставете си ја на глава, ке настинете. Докторот ја извадил паларијата пред ѓаволот, таткото на вечната материја. Престанете! Представата е завршена! Завесата! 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 Јас заборавив дека само мал дел одбрани имаат право да играат на сцена и да пишуваат драми. Јас го повредив монополот. Што му е? Нина Николаевна, не треба така да се однесува со амбициозното момче. Што му реков јас? Го навреди. Самиот тој кажа дека е ова шега. Јас неговата пиеса ја примив како шега. Па се пак. Сега наеднаш излезе дека тој напишал гениално дело. Видите, молам. Сакаше да не поучи што треба да се пишува и како да се игра. Каприциозно, амбициозно, момче! Тој само сакаше да ти приреди задоволство. Вистина! Тогаш зошто не одбрал некоја обична пиеса? Туку не натера да го слушаме ова декадентно бладање. Секој пишува онака како што сака и како што може. Нека пишува тој како што сака и како што може. Само мене нека ме остави на мир. О, Јупитере, ти се лутиш. Не се лутам. Само ми е криво што едно момче толку здодавно го минува времето. Не сакав да го навредам. Никој нема право да го одвојува духот од материјата. Оти, самиот тој дух е нели создаден од молекули на материјата. Дима да постави на сцена некој вака како живееме ние, учителите. Тешко, тешко живееме. Сето тоа е точно, само нема повеќе да зборуваме ниту за атомите, ниту за театарските дела. Мене почнува да ме гриза совеста. Го навредив моето кутро, момче. Ке одам да го побарам. Одете, драга моја. Представата изгледа нема да се продолжи. Излезам. Добро вечер. Браво. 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 Со таква надворешност, со таков прекрасен глас, па вие не смеете, грефе да останете насел. Вие сигурно имате талент. Не слушате. Вие мора да настапите на сцена. Мора да настапите. Па тоа ми е мечтата. Но таа мечта никогаш нема да ми се оствари. Кој зна? Дозволете ми да ви го представам. Тригори Борис Алексеевич. Необично се радувам. Јас ги читам сите ваши дела. Што се збунивте, драга моја? Тој славен човек
но има едноставна душа. Гледайте! И той е сбунет. Не ли ви се чини малко чудна пиеса? Аз искрено нищо не разбрам. Впрочем, гледав със задоволство. Вие игравте много искрено, а декорът беше прекрасен. Озерово сигурно има доста риби. Да. Аз любам да факям риби. За мене нема по-големо задоволство от човек навечер да седи и да зяпа во пливецо. Аз пък мислам дека за нещо да вкуси оживанието, кое го дава творештото не пестеят никакви други оживания. Не зборувайте така, драга моя. Кога ќе му дадете комплимент, тој веднаш се возбудува. Морам да си одам с Богом. Каде толку рано? Ме чека татко. Жал ми е што си одите. Не знаете колку ми е тешко што си одам. Ама останете живи Бога. Не можам, Пјотр Николаевич. Не можам. Сушност, девојкава е многу несрекина. На вистина. Незиниот татко е едно големо живот. Ајде да си одиме и ние. Ме болат нозе. Тие ти се како дрвени. Одвој мрдат. Не знам. Може би се умрднат и може би ништо не разбрав. А мене пиесата ми се допадна. Кога девојката зборуваше за самотијата, да се појавија пурпурните очи на дјаволот. На рацете ми се тресеа од возбуда. Свежно, наивно. Сите си отидо? Јас сум овде. Мене, по целата градина ме бара Машенка. Непоносливо существо. Константине Гаврилович, вашата пиеса необично ми се допада. Може би беше малку чудна и не го догледав крајот, но таво ме не остави силен впечат. Вие сте талентиран, вие треба да продолжите. Пи, колку сте нервозен, солзи во очите. Знаете што би сакал да ви речам? Вие сте избрале сиже од областта на абстрактните идеи. Тоа е добро за тоа што уметничкото дело мора да има јасно определена цел. Вие сте блед? Вие навистина велите дека треба да продолжа? Да, но пишувајте го само она што е важно и вечно. Вие знаете дека јас животот го проживеав интересно, но да имав можност да го вкусам душевниот полет на авторот во миговите на создавањето. Јас мислам дека ќе ја презирав својата материјална лушпа и се што ја својствено на таа лушпа. Каде? Заречна! И уште нешто. Вие мора да имате јасно определена цел. Вие мора да знаете зошто пишувате, зашто ако тргнете по тој живописен пат без определена цел, вашиот талент ќе ве запусти. Каде? Заречна! И отиде дома. Што ќе правам јас сега? Јас морам да ја видам. Ќе одам. Ќе одам да ја видам. Успокојте се, пријателе. Сепак, ќе одам. Одете си дома! Константине Гаврилович! Ме чека мајка ми, таа е загрижена! Кажете и дека отидов. И ве молам, не одете секаде по мене. Оставете ме! Оставете ме! Оставете ме! Младост. Тоа е грдо. Внатре некој свири. Ќе одам да видам. Чекайте! Што сакате сега вие? Уште еднаш сакам да ви кажам. Сакам да поразговарам. Јас не го ливам татко ми. Спрема вас чувствувам некој симпатија, но не знам зашто, но со сета душа ве чувствувам дека сте ми близок. Помогнете ми! Помогнете ми, ве молам, или ќе сторам некоја глупост да и наед ке си го запустам животот! Ама како да ви помогнам јас, дете мое? Јас страдам. Никој не знае колку страдам. Јас но сакам! Константина! Сите се нервозни. Сите се много нервозни. И колку љубов, ома гепсано езеро! Само што можам јас да сторам? Што?
останете до мене. Вие имате 22 години, а јас? Речи си два пати повеќе. Евгений Сергеевич? Оле! Помлада од двете? Се разбира, вие... Ете, гледате ли јас? Зашто? Затоа што јас... Работа, чувството ми, јас сум постојано во движење. А вие... Само седите на едно место и не живеете. Моето правило глас. Да не мислам на иднината. А јас се чувствувам како веќе одамна да сум се родила. Својот живот го влечам по себе како бесконечна опашка. Мој убави цветчиња, зборнете сега вие. Освен тоа јас, драга моја, секогаш сум убаво облечена и исчешла на комилфа. Денес конечно можеме да бидеме сретни. Јас сум срекна, сега ви припагам вам. Денес таа е многу убава. Елегантна, интересна, затоа морам да ве пофалам. Само не треба многу да ве фалиме. Да не ви урочиме! Каде е Борис Алексеевич? Пред плажата. Фаќа риби. Како не му здодева тоа? Току нешто сум загрижена. Каде е мојот син? Па тој постојано е тажен и мрачен. Тешко му е на душата. Те молам, изрецитирајте ми нешто од неговата пјеса. Вистина ли го сакате? Тоа е многу ми интересно. Кога тој самиот рецитира, очите му светнува. Има прекрасен тажен глас. Добра ноќ! Пјотр! Да? Ти спиеш? Не. Не. Ти не се лекуваш, брате! А тоа не чини! Јас би сакал да се лекувам, ама докторот не дава. Да се лекуваш во 60-та година? Да на човек и во 60-та година му се живее. Тогаш земајте валеријан! Пјотр Николаевич треба да го остави тутунот! Глупости! Не се глупости! Виното и тутунот го прават човека безличен! Вие зборувате како сит човек. Вие интересно сте си го проживеале животот, а јас... Луѓето треба сериозно да гледаат на животот, но да се лекуваат во 60-та година, простете, тоа е бесмислен. Мислам дека е време за појадок. Ногата ми се здрви. Сега оди пред појадок да тргне една-две чашки. Нема најдено среќа во животот, кутрата. Убаво е овде соба, драги мои пријатели, но да седиш во својата соба и да учиш улога. Каде, каде е поубаво? Се разбира дека в град е поубаво. Јас не разбирам. Мој убави цветчиња, зборнете сега вие. Еве ги нашите. Добар ден. Жената ми каже дека денеска се спремате заедно со неја да одите во град. Вистина ли е тоа? Да, се готвиме. Тоа е прекрасно, но сите коњи се зафатени. Со кои коњи? Ке оди тако смеам да прашам? Со кои? Откаде да знам јас со кои? А ние имаме само коњи за возење. Само за возење? А откаде да набавам, мамови? Извинете, драга господи, јас се клањам пред вашиот талент и готов сум да дадам 10 години од мојот живот, но коњи не можам да ви дадам. За тоа случај јас си одам за Москва. Овде веќе нема да ме видите никогаш. Во тој случај јас си давам отказ, барете друг управник. Какве е ова однесуване? Вистинска свинштина! Сите коњи ваму! Да се одвие Ирина Николаевна, почената артистка! Просто неверојатно! А што можам јас? Ставете се во моја положба! Што можам јас? Ајде сите да одиме заедно кај сестра ми да ја молиме да не си оди! Ајде, одиме! Луѓето се здодевни! Сушност, вашиот мач би требало просто да биде исфрлен од овде како куфер, а се ќе се заврши со тоа што ве стар мекач Пјотр Николаевич и неговата сестра ќе му се извини. Ќе ви
Идите. Тој конјите за возење ги однесе на нива и секој ден слични на доразбирања. Да знаете како ме јаде тој. Јас сум просто болна. Гледајте, целата треперам. Не можам да ја поднесам неговата грубост. Евгени, драги мој, најмил мој, замета ме кај вас. Нашето време минува. Ние веќе не сме млади. Барем пред крајот на животот, ние повеќе да не се крием, да не лажем. Јас имам 55 години. Доцна е веќе да се минува живот. Знам. Вие имате и други жени што ви се блиски. Не можете сите да ги земете кај вас. Го сваќам тоа. Извинете, јас ви здодеав. Не. Не ми здодеав. Како е таму? Петар Николаевич плаше. Ирина Николаевна се гуши. Потам да им дадам валеријан. Мерси, Вијен. Многу се убави цветињата. Дајте ми ги цветињата. Колку е чудно. Не ли е чудно? А јас си мислев дека... Ама не, и тие, и тие, како и сите други. Само ли сте? Само сам. Што ви е? Денеска сторив подлост го. Отепав Галебов го. Ставам пред вашите нозе. Што значи? Наскоро на ист начин ќе се отепам. Себе си. Јас не можам да ве познам. Да, од истиот оној момент од кога јас не сум во состојба да ве познавам вас. Вие сте го измениле односот кон мене. Вашиот поглед е студен. Ваќе присуствува пречи. В последно време се станат некако раздрази. Зборувате некако нејасно, некако во... Боли. И Галево сигурно е некаков символ. Извинете, јас не го разбирам. Тоа започне уште вечерта кога глупаво пропадна мојата пиеса. Да знаете колку сум несреќен. Вашето студенило е страшно, е неверојатно, е како да сум се разбудил и одеднаш езерото се исушило. Како да го впила земјата! Вам не ви се допадна мојата пиеса? Па и ја презирате мојата инспирација. Сега веќе ме сметате за просечен човек, ништожник. Ги има многу јас, многу добро го гледам тоа, многу добро, многу добро тоа ми стои во главата како клинец. Да е проклет тој заедно со мојата амбиција што ја цица крвта, цица како змија. Еве го, доаѓа вистинскиот талер. Шо мркнува бурмут и тие ракија? Чекори, како Хамлет. Исто така, со книга. Во ме е заљубен и читал. Не сакам да ви пречам. Добар ден, Борис Алексеевич. Добар ден. Не очекувано излезе така што ние уште денес патуваме. Тешко да се видиме друг пат.
редко имам можност да гледам млади девојки. Млади, интересни. Би сакал да сум макар на еден час на ваше место за да видам што чувствувате вие. Што сте вие воопшто? А јас би сакала да сум на ваше место. Зошто? За да дознам што чувствува познатиот талентиран писат. Како се чувствува славата? Како? Веројатно никако. Никогаш не сум размислувал за тоа. А кога читате за себе во весниците? Кога ме фалат ми е мило, а кога ме кудат потоа сум два дена нерасположен. Прекрасен свет! Многу ви завидувам, да знаете. Вие сте среќен. Јас. Вие зборувате за среќен, за слава, за некаков светол интересен живот. А сите тие зборови за мене се како овошно желе што јас никогаш не го јадам. Ама вашиот живот е прекрасен. Што има во него посебно убаво? Постојат обсесии кога човек ден и ноќ ќе мисли само на месечината. Јас имам своја таква месечина. Ден и ноќ ќе мене ми измачува една натраплива мисла, јас морам да пишувам, морам да пишувам, морам! Пишувам непрестајно. Како човек што само се вози и ги менува конјите и поинаку не можам. Што има тука посебно убаво, ве прашувам. Не сум ли лудак? Кај мене и кај вас ја фаќам секоја фраза и секој збор и брзам да ги заклучам сите тие фрази и сите тие зборови во литературната визба. Може ке притребаат некогаш. Не сум ли лудак? Извинете, но зарам инспирацијата и самиот процес на создавањето ни ви даваат среќни, возвишени моменти. Да, пријатно ми е кога пишувам. Пријатно ми е кога вршам коректура. Но штом книгата ќе излезе од печат, веќе не можам да ја поднесам. Гледам дека се е погрешно, дека не требало да се пишува. А публиката чита, симпатично, талентирано. Да, симпатично, но далеко од Толстој. А кога ќе умрам, ќе велат, овде лежи Тригорин. Тоа беше добар писател, но пишуваше полошо од Тургенев. Извинете, не можам да ве сватам. Вас просто ви има разгалено успехот. Кој успех? Јас никогаш не сум си се допаѓал себе си како писател. Често сум во некако бунило и не знам што пишувам. Вие сте премногу зафатен со работата и немате време да го сватите дури не собственото значење. Ако сте незадоволен со себе и за други да сте голем и прекрасен. Да сум таков писател како вас, јас на толпата би го жртвувала својот живот и таа би ме возела во кочи. Што сум јас, Агамемнон? За среќата, оте сум писателка или артистка. Јас би го поднела и презирот на најблиските. Немаштија, разочарување, би живеела на мансарда и би јадала само суф леп. Би страдала од незадоволството од самата себе, од свеста за своите недостатоци, но затоа би барала слава. Вистинска, бучна слава! Ме викаат. Веројатно за да се пакуваме. А не ми се оди. Погледнете каква благодат. Прекрасна. Но што е ова? Галеб. Константин Гаврилович го отепал. Убава птица. Жими Бога, не ми се оди, наговорете Ирина Николаевна да останам. Што запишувате? Ништо. Ми дојде во умов една сиже. Сиже за мал расказ. На брегот на езерото живе една млада девојка, ваква како вас. Го сака езерото како галеб и е среќна и слободна како галеб. Но случајно ни дојде еден човек, просто од здоделност ја запустила. Точно како Галево. Борис Алексеевич, каде сте? Веднаш. Што станува? Остануваме. Сон. Thank you.
наеднаш. Те ја искорнам таа љубов од мојего срце, ќе ја исчистам од корен. А на кој начин? Се мажам за... Медведенка! За учителот? Да. Не знам зашто ви е таа работа. Та сакаш безнадеж? Со години постојано нешто да очекуваш? Обака кога ќе се омажам, ќе немам време да мислам на онива љубов, нови грижи ќе затушат се што било порано. Ќе се испиеме ли уште поедна? Да не е доста. Ами како? Не гледајте ме така. Жените пијат почесто од колку што си мислите. Вие сте едноставен човек. Штета е што си одите. Е, ни мене не ми се оди. Па тогаш замолете ја да остане. Доцна е сега за останување. Си ми се однесува тотално нетактично. Првин сакаше да се самоубие, а сега некои велат дека сака да ме повика на двобој. Тука уште има љубовни грижи и љубомора. А впрочем, мене тоа не ме интересира. А сега, дозволете ми да ви пожелам се на љубав. Немојте да ме памтите по-лошо. Многу сум ви благодарна за вашиот пријателски став спрема мене. Испратете ми свои книги, секако со посвета. Само не пишувајте на многу почитуваната, туку само лак. На Марија, без нигде никој свој, која само Господ знае зошто постои на овој свет. Сбогом! Чифте ли тек? Чифт. Не. Во ракат имам само едно зрно брашак. Јас се замислив дали треба да станувам артистка или не. Барам некој да ми дадеше совет. Тешко е овде да се даде совет. Ние се разделуваме и може би нема да се видиме повеќе. Ве молам за спомен од мене да го примите овој мал медаљон. Наредив да се врежат вашите иницијали во другата страна насловот на вашата книга Денови и ноќи. Колку грациозно. Прекрасен подарок. Сеќавајте се на мене понекогаш. Ке се секевам. Ке ве паметам исто таква каква што бевте она. Она ведро утро се секевате. Разговарав. Носевте фустан во отворена боја. На клупата. Лежеше еден бел галет. Да, галет. Не смееме повеќе да зборуваме, некој доаѓа. Ве молам пред заминување, посветете ми две минути. Кој помина од овде? Нина? Страница 121, 11 и 12 ред. Има ли оваа куќа мој книг? Кај брат ми, во кабинетот. Мамо, промени ми го завојот, ти тоа го правиш многу убаво. А докторот задоце. Рече дека ќе дојде во 10, а сега е веќе пладне. Thank you.
пак да правиш бум-бум? Нема, тоа беше момент на безумен очај, нема да се повтори. Ти имаш златни раце. По последно време овие денови јас те сакам исто и верно и нежно како во детството. Освен тебе јас немам веќе никого. Само зошто? Зошто потпаѓаш под влијание на тој човек? Ти не го сваќаш него, Константине. Тој е необично благороден човек. Па сепак, кој го предизвикав на двобој, тој си оди. Срамно бега. Какви глупости, јас самата го замолив да си оди од овде. Необично благороден човек, а јас си ти речи си се караме поради него. А тој таму некаде во дворот или во градината ја просветува Нина. Конечно се труди да ја убеди дека е гений. Ти уживаш да ми кажуваш непријатни работи. Јас го почитувам тој човек и да молам пред мене за него да не зборуваш веќе ништо лошо. Јас не го почитувам. Ти би сакала и јас да го почитувам, но извини, мамо. Јас не умеам да лажам. Од неговите раскази мене секогаш ми се смачува. Тоа е завист. На луѓето кои не се талентирани, а имаат големи претензии. Не им преостанува ништо друго, освен да ги порекнуваат вистинските таленти. Вистински таленти? Јас сум поталентиран од сите вас, ако сакате да знаете. Вие шмирантите го сметате за вистинско и законито само она што го правите вие. Се друго пригмечувате и задушувате. Јас не ме признавам. Не те признавам ниту тебе, ниту него. Декадент! Оди си во твојот драг театар и играј во глупавите и бедни пиеси. Остави ме на мир! Не си во состојба да напишеш ниту едно бедно водвилче! Ништожество! Не плачи! Немој да плачеш! Драго моје дете, прости ми! Прости на твојата грешна мајка! Прости ми мене несреќната! Само да знаеш! Јас изгубив се. Таа веќе не ме сака. Јас повеќе немам за што да пишувам. Пропаднаа сите мои мечти. Не отчајувај. Се ќе се заврши убаво. Тој ќе отпатува, а таа пак ќе те засака. Доста. Ние веќе се помиривме. Да, мамо. Помири се и со него. Не е потребен тој двобој. Не! Не е потребен! Добро. Само дозволи да не се среќавам со него. Тоа ги надминува моите сили и тешко ми. А завојот ти ми го промени лекар. Страница 121, 11 и 12. Еве. Ако некогаш ти затреба мојот живот, дојди и земи го. Се надевам дека веќе си имаш спакуван. Ајде да останеме. Ајде да останеме уште една вечер. Драги мој, јас знам што те задржува овде. Совладај се! Ти си малку пијан. Истрезни се! Ти биди трезвена. Биди умна, разумна. Ти си во состојба да правиш жртви. Ајде, биди ми пријател, дозволи ми. Сарем, толку си заљубен. Нешто ме влече кон неа. Може би тоа е токму тоа што ми е потребно. Љубовна провинцијалка. О, колку малку се познаваш себе си. Имаат обземено сладки, прекрасни соништа, дозволи ми. Не, јас сум обична жена. Со мене не можеш да зборуваш така. Не мачи ме, Борис. Ми е страв. Ако сакаш, можеш да бидеш необична. Е, младешка љубов. Онаа поетичната. Онаа што те крева во светот на соништа. Само таа може да даде среќа на овој свет. Најпосле еве а овде. Ме вика, има ли смисла да бегам од неа? Ти си луд! Може би сум. Зарем јас сум толку стара и грда за со мене да зборуваш до други жени? Ljubavecu, moj prekrasan, ti si posao.
гледната страница на мојот живот. Ти си мој. И ова чело е мој. И очиве се мој. И прекраснава, свилена коса е моја. Сиот, ти си мој. Имаш многу едноставност, свежина, здрав хумор. Ти си единствената надеж на Русија. Ке дојдеш ли? Не ли? Нема да ме оставиш. Јас немам своја воља. Никогаш, никогаш не сум ја имал. Секогаш тежок, мек, секогаш послушен. Води ме. Води ме, но не оддалечувај ме од себе ни за миг. Впрочем, ако сакаш, можеш и да останеш. На вистина. Зошто да брзаш? Имам често жалење да ви известам дека вашата кола чека. Ве молам, Ирина Николаевна, бидете добра, распрашате се каде е сега артистот Суздајце. Дали е жив, дали е здрав, некогаш му пувавме заедно. Еднаш ме на мелодрама игра за говорници, требаше да се каже, паднавме во стапица и с малов рече, паднавме во ставица. С Богом, драга моја, ако нешто не било како што треба, простете. Се беше убава. Се беше убава. Само не треба да се плаши. Минува нашето време. Што да се прави? До гледање, драги мои, до гледање. Ако сме здрави и живи, нале да пак ќе се видиме. Јаве, тени се, усрекетен! С Богом, Борисе Алексејевич! Каде е Константин? Кажите му дека си у дом. Треба да се поздравиме. Јас пречувствувам дека пак ќе се видиме, Борис Алексејевич, јас дефинитивно се решив дрвката, фрлена, ке станувам. А тиска, од утре повеќе нема да бидам тука, го напуштам татко ми, напуштам се, започувам нов живот. Одам како вас во Москва. Таму ќе се видиме. Оценете во Словенски базар, Молчановка, куќата на Грохојски. Јавете ми веднаш што стигна. Јас брзам. Само уште еден момент. Вие сте прекрасни. Каква среќа е да се верува дека повторно ќе се видим. Јас повторно ќе ги видам тие прекрасни очи. Неискажливото, убава, нежна насмевка. Тие благи црти. Израз на ангелска невиност. I love you.
Константине! Константине Гаврилович! Нема никој. Стариот постојано прашува каде е Костја? Каде е Костја? Не може да живее без него. Се плаши од самотијата. Какво погано време, веќе трет ден. На езерото бранови, огромни. А надвор е темница. Би требало да се нареди некој да ја растури сцена, на стои таква гола, грда, како скелет. А синјо, како, кога поминува водата му, ми се чинеше дека некој плаче таму. Се што? Да си одиме, Маша. Јас овде ќе останам да спијам. Маша, ајде, нашето. Дете сигурно е гладно, веќе трета ноќ без мајка, ми е жал за него. Си станал здодевен. Порано барем филозофираше. Сега само детето, куќата. Детето, куќата. Детето, куќата. Да си одиме, Маша. Оди си сам. Ама татко ти нема да ми даде конј. Замоли го, ќе ти даде. Да го замолам тогаш. А ти ќе дојдеш утре? Добро де утре. Здодевен си. Што значи тоа, мамо? Пјотр Николаевич молеше да му наместиме кај Костја. Дете јаске. Старец, како дете. Тогаш да си одам. Сбогом, Маша. Сбогом, мамо. Сбогом, Константине Гаврилович. Никој не ни очекуваше. Кај вие, Костја, ќе станете вистински писател. А сега, фала му на Бога, почнаа и пари да ви испраќаат од списанијата. Костја, добриот мој, бидете малку понежен спрема мојата Машинка. Остави го, мамо! Таа е мила! Костија, на жената ништо друго не треба, само некој нежно да ја погледне, по себе си знам. Ете го налутивте! Што му сада фрлате? Ми е жал за тебе, Машенка. Што од тоа? Јас се гледам, се разбирам. Сето тоа се глупости. Ако во срцето се вовлекла љубовта, треба да се исфрли. Ете, ми ветија дека Маш ми ќе го преместат во друга околија. Ако го ќе минеме таму, се ќе заборавам. Се ќе искорнам од срцето. Мамо, важно е да не гледаат очите. Само да го преместат. Мојот Семјон, се ќе заборавам. Тоа се ситни нешто. Не си отишол. Ама што да правам кога не ми даваат конј? Уф, само да не те гледам. Овде га кај вас се се изменил. Салонот сте го претворили во кабинет. Да. Овде на Константин Гаврилович му е полесно да работи. Кога сака може да отиде во паркот и таму да размислува. Каде е сестра ми? Отиде на станица да го пречека Тригорина, сега ќе дојде. Што сте сметале дека треба да ја повикате сестра ми? Значи сериозно сум болен. Е, многу е смешно. Јас овде умирам, а не добивам ниту лекој. А што би сакале вие? Валеријан, кинин, сода? Ние му пречиме на Константин Гаврилович да работи. Не. Да ве прашам, господине докторе, кој град во странство најмногу ви се допадна? Дженова. Зошто Дженова? Талкаш така меѓу луѓето, живееш и веруваш дека сите се склопени во една душа. Како во вашата пиеса во која играше Нина Зареч. Каде е сега таа? Што работи? Долга е таа приказна, докторе. Тогаш раскажете ми ја накратко. Таа избега од дома и отиде да живее со Тригорин. Познато ли ви е тоа? Да. Имаше дете. Детето умре.
тој се олади спрема неа и се врати на своите стари навики. Личниот живот на Нина е наполно промашен. А глумата? Со глумата изгледа уште полош. Едно време постојано одев да ја гледам. Таа земаше да игра големи улоги, но играше грубо, без вкус. Викаше. Имаше моменти кога знаеше талентирано да викне, талентирано да умре. Но тоа беа само моменти. Значи сепак има талент? Тешко е да се каже тоа. Веројатно има. Јас секогаш одев да ја видам, но таа не сакаше да ме види. Потоа, откако веќе бе вратен дома, од неа почнав да добивам писма, интересни, срдечни писма. Не се жалеше. Но јас чувствував дека е длабоко несреќна. Секој ред прилегаше на болен, напнат нерв. Имаше болна фантазија. Се подпишуваше Галев. Сега е овде. Што овде? В град. Во гостилницата. Јас отидов да ја видам, а и Марија Илинишна отиде, но таа не прима никога. Да, јас ја видов вчера, ја прашав зошто не наминува, кај нас рече дека ќе намине. Нема да намине. Докторе, многу е лесно човек да филозофира на хартија, но во животот тоа е многу тешко. Чудесна беше таа девојка. Вишиот граѓански советник Сорин дури беше и заљубен во неа. Стариот Дон Жуан. А, ми се чини дека нашите си дојдаа од станица. Да. Го слушам гласот на мама. Господице, ние сите стареме, а вие сте се помлада и помлада. Отворени бои, грација. А вие пак сакате да ме урочите, здодевен човеку. Добра вечер. Марија Илинишна. Ме познавте? Да, мажена ли сте? Одамна. Среќи. Мајка ми рече дека веќе не се лутите и дека веќе сте го заборавиле старо. А, Борис Алексеевич ти донесе едно списание со твојот нов расказ. Ви благодарам. Многу сте љубезни. Луѓето во Москва и во Петроград ме прашуваат за вас. Сите се интересираат за вас. Прашуваат како сте, како изгледате, колку години имате. Не знам зошто сите мислат дека веќе не сте млад. И никој не го знае вашето точно име, бидејќи се печатите под псевдоним. Вие сте таинствен како железна маска. Колку долго ќе останете кај нас? Уште утре изутрина мислам да се вратам во Москва. Утро одам до езерото да фаќам риби и да го погледам местото каде што, дали се сеќавате, си играше вашата пиеса. Имам еден узреан мотив, само треба да го обновам во сеќавањата местото на действо. Тато, дај му намажат ми конј. Тој мора да оди дома. Види тоа сама. Кога пратихме еднаш конјот до станица, веќе да не го замудруваме. А има и други конји. Уф, од вас нешто ќе добиеш. Маша, ќе си одам пеш. Нешто ово време. Па само пеше сврсти. Збогом, Маша. Збогом, мамо. Јас би сакал да останам, ама детето. Збогом, Константине Гаврилович. Ако ќе стигнеме, не е генерал. Ајде, господа, да не губиме повеќе време. Скоро ќе не повикаат на вечера. Кога ќе настапат долгите есенски ноќи, овде се игра тамбола. Еве, погледнете, вистинска старинска тамбола. Со неа сме играли што со покојната ми мајка кога бевме деца. Ќе одиграте ли со нас една партија пред вечера? Костја! Стави ги ракописите. Ајде да одиграме. Не сакам.
Не сум расположен, ќе одам да прошетам. А влогот, 10 копейки! Докторе, уплатете за мене. О, може. Сите ли уплатија? Јас почнувам. 22. Имам. 3. Добро. Ставивте ли 3? 8. 81. 10. Да мрзај! О, да ви раскажам, да ви раскажам како ме пречекаво. Хар, хал, Господи, уште ми се врти во умот. Не мрзај! 34. Студентите, студентите ми приредија алфаци! Косија свири, тешко му е на душата. Повестниците го куда? 77? Не треба, не треба да се обрну внимание на тие работи. Нема среќа, никако да го погоди истинскиот тон. Секогаш нешто чудно, неопределено, слично на бладање. Ниту една жива личност. 11? А јас пак верувам во Константин Гаврилович. Има нешто во него, има нешто. Неговите раскази се сликовити. Напишува во слики. Ирина Николаевна, се радувате ли што си ми е писата? Замислете си, уште не сум ги читала неговите раскази, ма немам време. 26! Костја! Затвори го прозорецот, дува! 88! Томбола кај мене, господа! Човек секогаш и секаде има среќа. Туку, ајде да подкаснеме нешто нашиот славен гости, ништо нема ручано денес. Костја! Остави ги ракописите, ајде да вечераме. Не сакам, не сум гладен. Како сакаш? Да ви раскажам како ме пречекало Харко! Слушам чекори. Некој трча на терасата. Нина, тоа сте вие. Овде има некого. Нема никого. Створете ја вратата. Некој може да влезе. Никој нема да влезе. Ја знам. Овде Ирина Николаевна. Заклучете ја вратата. Не плашете се. Никој нема да влезе. Овде нема клуч. Ја ставам фотелја. Да, сте ослабнана и очите ви изгледат големи. Зошто не дозволивте да дојдам кај вас? Зошто не дојдовте порано? Знам дека сте овде веќе речиси цела недела. Секој ден дојдав кај вас, стоев под вашиот прозорец како просјак. Се плашев да не ме мразите. Секоја ноќ сонувам како ме гледате и не можете да ме познаете, да знаете јас од првиот ден на моето доаѓање овде постојано скитам наоколо. Покрај езерото, кај вашата куќа сум била многу пати, но не сум
можела да се решам да влезам. Хајде да седнеме. Овде е убава. Топло. Ослушате ли ветрот? Кај Тургенев има едно место, одлазе се на оној. Јас сум Галеб! Не, не тоа што започнав. Тургенев! И Бог да им помогне на сите безкутници! Скитници! Ja sam crkana.
Масун. Не, не испраќајте ме. Будам самата. Сте читаа го довела со себе. Што ако седна? Што ако седна? Кога ќе го видите, Тригорина? Не кажувајте. Ништо. Јас го сакам. Го сакам дури посилно од колку порано си же за мал расказ. Го сакам. Го сакам страсно. Го сакам како очајни! Каже на мама. Чудно. Се чини дека вратата е заклучена. Трка со пречки. Ево, тој видато за Борис Алексеевич, што лети ги онаму кај маса, да ние ке пиеме, ке пееме, да сетнеме, Господа. Вратката е за вас. Значи, да ти гори, вратка има. Не се сетјава. Не се сетјава. Мојата рачна аптека ќе одам да проверам. Се разбира, експлодирало шишенцето со етер. Јас пред тебе... Тоа ме подсети на она. Еве, дури ми се стемни пред очите. Прочитав едно писмо, статија писмо од Америка, па сакав да ја прашам при пригодна прилика. Одведете ја одовде Ирина Николаевна, Константин Гаврилович се уби.